46-годишен тетовец вчера пријавил семејно насилство извршено од неговиот 21-годишен син. Дента околу пладне во нивниот дом започнала меѓусебна расправија по која синот зил мотика и почнал да ја оштетува, односно крши покучнината, а се обидел и физички да го нападне таткото, кој успеал да избега надвор, информираат од тетовската полиција. Набрзо синот е приведен во полициската станица Тетово, разговарано е со него и предупреден е за направеното. Меѓутоа, по пладнето, околу 16 часот и 30 минути, тој се вратил дома и најпрво вербално, а потоа и физички го нападнал татко му, удирајќи го со тупаници по главата и телото. За кусо време тука дошол соседот и ги разделил, додека синот уште еднаш е приведен и задржан во полициската станица Тетово. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на случајот, пошто момчето ќе се соочи со соодветен поднесок. Од СВР Тетово информираат и за обид за труење со таблети. Вчера околу 2 часот на интерното оделение во Тетовската клиничка болница била донесена 17-годишна девојка од Гајре, која предходно испила поголема количина таблети. Ја донеле нејзините најблиски, а девојката била контактибилна и по укажаната лекарска помош задржана е за обсервација. Се расветлуваат мотивите за труењето со лекарства. Ноќеска половина час по полночна на платната рампа Гостивар пред една од кабините запрело патничко возило Golf 4 со тетовски гостиварски таблици. Од возилото излегол со возачот и ја свиткал, односно скршил алуминиумската рампа, откако возачот одбил да плати билет, а потоа продолжиле кон Гостивар. Оштетувањето го пријавил вработен во обезбедувањето на рампата. Извршен е увид, фотодокументирана е оштетената рампа и се работи на расчистување на случајот.